Другарче, тоа дека жените не знаат што сакаат е чиста предрасуда или стереотип. Точно знаат што сакаат. Еве, на пример, при изборот на партнер. Жените сакаат некој висок, интелигентен, алфа мажјак. И тоа е тоа. Додека ние се мислиме дал да биде полничка или слабичка, црна или плава. Исто и при изборот на јадење во ресторан. Влагаш со партнерката, она веднаш си нарачува, знае што сака. Додека ти се мислиш граф или боранија, грашок или колбаси, ова или она. Е, сега, ако оставиш она да ти избере, може и ќе останеш гладен. Пред некој ден седам у еден кафич со ќерката на една моја пријателка и она на телефон договара ручек кај баба и да оди со дечкото. И сега баба и ја прашува што ќе руча дечково. И она вика: „Пржени тиквички и помфрит.“ И мене тоаш ми текна дека малава баш тоа го обожава. Уствари, она си нарачува за себе, а не за дечкото дупла порција. Е, сега, дали дечкото останал гладен или не, не знам. Ама едно знам, дека жените знаат што сакаат, а ние не.